Оваа порака нема да те замине или пак нема да ја прескокнеш. Ова ќе биде една порака која што се надевам дека сите верувате во ангели. Енергија ангелски, универзумски напливи кои што се надевам доаѓаат да ви издадат помош во зададена ситуација. Денешнава порака ќе биде во енергија да ги прашаме овие ангелски енергии да ни соопштат и да ни кажат во каква енергија ви излегле во пресрет и во каква енергија ќе треба да ви излезат во наредниот период. Јас се надевам дека денешнава порака ќе ве преокупира и ќе бидете во енергија да потврдите ваша енергетска состојба, која што се надевам дека овие ангели ќе ви излезат во пресрет за наредниот период, а за некои од вас ќе биде дека и ви излегле веќе во пресрет за ваша состојба, случка, настан кој што се надевам дека сте го поминале. Па ајде да видиме и да ги прашаме овие ангелски оракл карти да ни соопштат, да видиме за што станува збор. И доколку ви се допаѓа ова видео, ве молам да коментирате и да превземете енергија, да запишете дека ангелите ве почитуваат и вие ги почитувате нив. Јас се надевам дека сите ќе се пронајдете во денешнава порака од овие тарот карти. Па да започнеме и да видиме во каква енергија ви излегле во пресрет овие ангели, да ги запрашаме, да видиме во каква енергија ќе ви излезат или пак во каква енергија ви излегле во пресрет. Ајде да видиме. Првата порака е дека вашиот ангел чувар ви излегол во пресрет за да бидете во ваша енергија, да имате внатрешен мир, да имате јасност, увид во ваша енергетска состојба, за да можете да стекнете мир, здрав мир во вашата енергетска состојба, да добиете мир во вашата душевна енергетска состојба. Ајде да видиме што друго сакаат да ни кажат овие карти. За други пак од вас, да видиме во каква енергија ви излегол вашиот ангел чувар. Вашиот ангел чувар ви дал една бела светлина, каде што се надевам дека и сте ја виделе или пак сте ја доживеале, енергија да реализирате некоја ваша состојба од ваша енергетска вредност, а тоа е стресна состојба по повод ваша врска, љубовна врска, каде што и се случила енергија на бела светлина, енергија да доживеете и добиете една возвишена енергија, каде што и се надевам дека стресот во вашата љубовна врска или пак во партнерство, каде што може да биде и работно партнерство, да ви излегол во пресрет вашиот ангел чувар со една бела светлина, каде што и сте добиле еден аха момент за да ги реанимирате и реализирате вашите стресни моменти со вашиот љубовен партнер или пак во вашето работно обкружување. Ајде да видиме и што друго сакаат да кажат овие ангели. За други пак од вас, вие сте реализирале и вашиот ангел чувар ви помогнал да реализирате романтична енергија, каде што и ви дал потпора за креативност, да искреирате, да бидете креативни во вашата романтична енергија, каде што и сте ја реализирале вашата енергетска вредност. Ајде да видиме што друго за некој од вас. За други пак од вас реализиравте или пак ќе реализирате енергија помош од ангелот чувар, ваш ангел чувар, кој што ви го дава универзумот како енергија, е да реализирате ваша плодност, каде што и ќе треба вашата јасност да биде во вашиот енергетски код, каде што и оваа плодност ќе се случи по природен пат. Дали ќе се случи или е веќе случена, вие знаете, оставете коментар за да бидеме во поврзување со овие ангели чувари кои што универзумот ги испраќаат како моменти да ни излезат во пресрет за зададена ситуација. Ајде да видиме и што уште за некој од вас. Ангелот на знаењето, ангелот на хармонијата и ангелот на божествениот тајминг. Енергија, да, доколку сте во изучување на некоја енергетска вредност, а тоа е енергија на хармонија, да научите како да влезете во ваша хармонична енергија или пак хармонија која се подразбира во вас сами, или пак енергија да бидете во хармонија со околината која што ја имате околу вас, или пак да бидете во хармонија со вашиот партнер, придружник, брачен партнер, енергетски партнер, не е битно. Значи, овој ангел чувар ќе ви помогне да научите да изучите една хармонија која што ќе биде во божанско време случена и ќе биде во протекција од универзумот. Ајде да видиме што уште сакаат овие ангели да ви кажат. Енергијата, вашиот ангел чувар е во состојба да се буквално смести, се паркира во вашиот енергетски код, во вашата чакрена енергија, во вас сами, каде што и се надевам дека ќе се избалансирате, за да можете да доживеете еден пат, патување, дали било на физичко или пак на духовно ниво, едно патување каде што и ќе решите ваша енергија, а тоа ќе биде укротување или пак стабилизирање на вашата чакрена енергија. Ајде да видиме што друго сакаат овие ангели да ви порачаат, каде ви помогнале. Ангелот на фамилијата, ангелот на пријателството и ангелот на просветлувањето. Овие ангели ви излегле во пресрет или пак ќе ви излезат во пресрет во наредниот период во едно просветлување, во ваше пријателство, каде што и вашата фамилија ќе биде во енергија да ја споите, да ја зацврстите, да вашиот брачен партнер или пак некој од вашата фамилија гради енергија како пријателство кое што ќе биде во просветлување, енергија да некој ваш пријател кој што е во ваша енергетика се просветли и добие енергија да влезе во една фамилиарна вредност со вас, енергија да некој пријател кој што го имате во енергија како ваша фамилиарна вредност, каде што и го осеќате, вашиот ангел чувар ќе ви помогне на патот до просветлувањето, за да можете да добиете енергија да се просветлите, да знаете да цените пријателство и да знаете да почитувате енергија која што се вели фамилија. Јас се надевам дека денешните пораки ќе бидат удостоени и ќе бидете благодарни на целата ангелска фела која што се доаѓа во енергија да биде во ваша надлежност и ваша потпора за енергија која што е спроти вас, за случка, настан кој што ве оплеменува. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!